Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, денеска направивме уште една средба, сега овој пат со опозициска политичка партија, партијата БЕСА. Разговаравме со господинот Билал Касами и неговата придружба. Го презентиравме нашето барање за еден обид за заеднички настап на изборите преку детална анализа и поддршка на кандидат, име, кое што би било прифатливо за сите, заради вредноста која што ја добиваат сите граѓани и Република Северна Македонија, да се изнајде личност која што ќе биде еднакво претседател на сите граѓани, добар претседател во делот на духот на она која што е едината на Македонија, тоа се интеграциите брзи во НАТО и добивање датум за преговори со Европската Унија, но и секако поактуелните прашања како што е економијата, реформите за дома и слично. Секако тие оставија можност, заради тоа што имам разбирање, опозициона партија се, и за самостоен настап на самите избори, ги разгледуваат сите варијанти, но јас сум среќен и благодарен заради тоа што прифатија да разговараме и да ги слушнат нашите аргументи зошто е вредно да се размисли за еден ваков пристап. Секако ќе споделиме сега сите наши анализи, како што ги споделуваме со другите политички партии, за да видат како се движат реакциите на граѓаните, тие правеле и сопствени анализи. Верувам дека не е невозможно, дека може да се стигне со поддршка на едно име кое што, без разлика дали е жена или маж, зад кое што би застанале сите граѓани, а со тоа и ние политичките субјекти би земале свој став во негова поддршка како кандидат за претседател на државата, но секако одлуките ќе се носат на основа на имињата, на основа на личностите, кои што согласно анализите кои што веќе постојат во државата, ги прават скоро сите субјекти, ќе дадат добар аргумент за зазимање на став, прво концепциски, дали се застанува за заеднички кандидат, а после тоа и секако и другите алтернативи како со посебно истакнување. Но јас верувам дека е добро тоа што го правиме и верувам дека има големи шанси да многу политички субјекти во државата застанеме заедно зад заеднички кандидат.